Zemljo Makedonska, uvažavam te. Zemljo Makedonska, pozdravljavam te. Zemljo Makedonska, zemljo Tursko, Makedonijo, na sedmi metagitnion, 338. leto, во мојата, во нашата епоха, во Бујотијанската рамнина, кај Цефис, во близината на Керонеја, војува против Атина и Тина, против Атинјаните, во примери поси од стројна борба, офанзивата на левото крило, и командувањето со конницата му ги доверив на мојот син Александар, кој беше уште дете, само на 18 лета, додека јас лично, татко му него Филип, го воде дефанзивното десно крило. Младиот Александар, мојот син, ја нападна светата чета на пиванците, додека јас, неговиот татко, Alexander waited for their overhand. Horses and men, kneeling with the cold, and the motionless dying.
изпраща. Ешалонът от припадници на батальона за специални намерни от полка за специални операции до предвода и подполковник Орце Гьозер. Македонските волци имат темено участие на най-различни вежби и во мировните мисии в Ирак и Афганистан и подготвени са за извършуване на най-сложени задачи. Како единица дружива висок углед во земјата и во странство, зашто сведоча бројните медали и признанија. Во 2005 година е првата единица одликувана со орден за воени заслуги од председателот на Република Македонија. Предводен от подполковник Игор Смановски. Съучество на различни вежби во земјата и странство, елитната единица ренджери отварува врвни резултати во обуката, усвојувањето и примената на стандартите на НАТО. Батальонот за учество во мировните мисии во Ирак и Афганистан високо е оценуван и е одликуван со тројни медали и признанија. Оваа година му е доделен орден за воени заслуги од председателот на Република Македонија. Услови. Професионалността, обучеността и дисциплината секогаш им се примарни, со што успешно дискират и развиваат стандардите на НАТО. Батальонот со голем успех има извршувано бројни задачи во земјата и странство, како резултат на достигнатата интероперативност, игнорирани цели од неговиот состав, учествуваат во мисијата во Афганистан. Министерството за внатрешни работи, прв ешалон.
Централните политически служби го представуваат стручниот сегмент од политичкото работење, кој поради специфичната обука, високиот степен на професионализм, специфичната опрема и техника кои се користат за извршување на одредени политички работи, станува збор за високо специализирани служби кои имаат специфични задачи и надлежности на целата територија на Република Македонија. И тоа, обезбедување на лица и објекти, криминалистичко-технички работи, специјални политички задачи, брзо распоредување, службени чужиња, посебни единици на полицијата, обука, тренинг и друго. Ешалонто предводи нашто земјовски, помощник на командантот на единицата за обука и подршка. На Министерството за внатрешни работи на Република Македонија е составен од политички службеници на единицата за обука и подршка при одделот за посебни единици. Ешалонот го предводи Ранко Трајановски, командант на единицата за обука и подршка. Македонска, поздравјавам те, земјо Македонска, поздравјавам те, земјо Македонска, земјо Турско-Ропска Македонијо, уважавам те. Zemio Makedonska, zemio Tursko-Ropska Makedonijo, uvažavam te. Македонио, гори високи, уважавам твојте Македонио, гори високи, горите ли сојте, и во тебе херојте Македонио, што ви радаш ти. Tebe herojče Makedonijo, što mi dadaš ti. Ljubava si mila naša majko, Makedonijo. Ljubava si mila naša majko, Makedonijo. Strada ta плаши Македонио на овој бели свет. Ништо не те
te plaši Makedonijo na ovoj beli svet. Koji dušman tebe leze, čim neke izleze Makedonijo, ti odstavaš grob. Thank you.
Srbi, Srbi, Latina Zemlja, Republika Makedonija. Последниот ешалон ја представува едината на Република Македонија, која го носи нашето знаме, победината од Етно Сонце. Започнува вторият дел, относно наявата за предаване на декларацията от страна на председател от населението на Република Македония, Трайко Радонов, спомен за честната гарда, която се опъкли към комплексът, музейският комплекс, относно музеят на македонската борба за държавност и самостоятелност. Thank you.
Нека блестят и